Почитувани граѓани, ценети лозари, уште во првите два месеци од новата реформска влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, граѓаните ги чувствуваат промените и придобивките што беа најавени во текот на изминатиот период. Деновиве беа исплатени субвенции на 544 овоштари и на 252 земјоделци за одржување на лозови насади. Во завршна фаза е обработката на решенијата за исплата и на останатите субвенции за 2016 година и во најбрз можен рок ќе се исплатат и останатите заостанати субвенции. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија докажува дека зборот е збор и сите земјоделци кои немаат добиено субвенции досега, за кратко време ќе ги имаат. Дополнително, ги потсетуваме земјоделците дека во тек е аплицирањето за субвенции за новата реколта, ве потсетуваме дека последниот рок за аплицирање е 15 септември. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, ние нема да ги делиме субвенциите врз партиска, пријателска или роднинска основа, туку врз основа на законските прописи и регулативи. Согласно програмата, Владата на Република Македонија продолжува со остварувањето на зацртаните мерки и проекти кои ќе овозможат подобар живот на сите граѓани.